Radio Vizija vi go predstavuva Noken Express na kanal 77. Трпе, навистина сакам да знам. Дали ќе го гласаш Лјузи Мазири? Па ќе морам да го гласам Лјузи Мазири. Го па не мораш бе брат, мора само да се умре. Не е за па ево, ја застанам за тие, ако дојде и до мене, и да, не би го гласал, али човекот е добар го договорија. Начелно, ама вие треба да... Стави го. Начелно ставот на Насер, си окей, ове, партиите предлагаат некакво решение, не се дојде до предлога на Ван Хауте, да, избрзано решение, дали партиите за додат на избори. Ама тепе, не знам дали ова знаеш некакво... дека Насер имаше и али... изјава дека четворица началници бираат еден началник албанец. Е, ако да има слободно, значи тој за началници сигурно... Не, јас тој... тебе сега те прашам, дали се чувствуваш како началник? Ја не се чувствувам како началник, ќе видам во работава. Ако успеам нешто да направам, со мојот предизвик ќе направам. Ако не успеам, тоа, ако има партиски... Добро, да го остави бе. Нема објективност, јас сум стремен и да си дадам оставка. Јас се нафатив во ова работа, барем да се обидам нешто да направам. Бидејќи ова сите знаеме, сите новинарски организации кажа, ова дека не е решение, дека ова е само козметика. И дека мора партиите, предлогот на Ван Хауте да го направат, за да ги трнат расите од медиумите. И се надам дека тоа ќе го направат. Слободно може секој да каже, обшто е Насер ќе го кажува, не вика трпе началници, вика четворица началници. И така е, гледа. Но, и така е, но имаш и началник кој што сака нешто да направи, ако јас ги спроведувам одлуките на партијата, тогаш ќе бидам, нема што да кријам, значи ќе се видам мојата работа, дека ќе бидам началник. Сега сум началник во обид. Значи мојата професионалност и со сите колеги што знам, ќе пробам нешто да направам. Со Лјузим го знаме, окей, се надевам дека ние ќе нешто ќе успееме да направиме. Знам дека ова тело е со тие ајкули, со овие телевизии, со права непрофесионалност, и се дека тешко ќе оди. Но да се потрудиме, доста неутралности и малку седем на страна. Noken Express на канал 77.